Штипските социјалдемократи на денешниот прес со реакција за актуелните проблеми на Штипската клиничка болница. Клиничкиот центар се соочува со нефункционални апарати, меѓу кои апаратите за компјутерска томографија и лапароскопска хирургија. Апаратот за компјутерска томографија во клиничката болница во Штип не функционира повеќе од 6 месеци. И покрај долго најавуваните ветувања од страна на менаџерскиот тим на Штипската клиничка болница, дека во тек е тендер за набавка за дел од апаратот, до ден денес тоа не се случи. По долг период не работи ниту апаратот за лапароскопска хирургија. Оваа современа метода по долг период не се работи во Штипската клиничка болница. Болните од малигни заболувања и понатаму не ја добиваат потребната зрачна терапија, затоа што акцелераторот што требаше да започне со работа на почетокот на 2014 година се уште не е во функција. Во хирушките сали има хроничен недостаток на конци за шиење. Болницата во Штип тоне во огромни долгови, голем дел од апаратите се со чести дефекти кои што не се санираат, а тендерите се прават на нетранспарентен начин. Раководството на клиничката болница со демант дека обвинувањата на опозицијата се неосновани. Апаратот за компјутерска томографија. Распишан е тендерот, отварањето на понудите е на 7.10. Вредноста е 8.500.000 денари. Што се однесува за лапароскопската хирургија, точно е дека имаме квар на самиот апарат. Побарана е дефектажа. Дефектажата заедно со цената ќе биде доставена на 19.9. Болните од малигни заболувања не ја добиваат потребната зрачна терапија. Точно, меѓутоа тоа е објект кој не се прави за една година. Тоа е доста комплициран за изведба. Почитуваниот доктор вели дека во хирушките сали има недостатоци на конци за шиење. Тоа е хирург, па го прашувам со што тој ги врши операциите. Сигурно не со конци за везење. Дека долгови болницата Штипска има, значи најголема лага. Штипската болница е позната дека нема долгови. Значи една од ретките болници која има голема финансиска стабилност. Економскиот менаџер на клиничкиот центар Елизабета Папарова најави дека веќе од следната седмица ќе бидат презентирани детали за ново набавените апарати.